Земјоделските производи произведени во здрава и чиста еколошка средина со добра промоција ќе завршат на европските пазари по доста конкурентни цени. Ова е ставот на надлежните од општина Чашка. Според градоначалникот Горан Чопановски, земјоделците од околината постојано добиваат совети за што поквалитетно производство и подобар пласман. Презентацијата на органското производство, смета тој, треба да се реализира во континуитет, а земјоделците да ги следат европските искуства и да се трудат за освојување на што поголем број пазари надвор од Македонија. Ние како општина се разбира дека промовираме на ниво на нашава држава, а Министерството за земјоделство и сите оние други промотори ги промовираат нашите производи и надмор од нашата држава, поготово секаде каде што имаме промотори, имаат информации за нашите производи, имаат сертификат нашите земјоделци и се надевам дека во иднина, како што реков, се поголем ќе биде бројот на производи кои што ќе бидат произведени токму во нашата општина. Повеќе, јас кажувам дека во последно време скоро дека се бара декар повеќе во нашава општина за да се сади од производите кои што, да речеме, години ги немало во нашава општина. Земјоделски производи од најчистите места во општина Чашка, произведени далеко од индустријските погони, годинава беа понудени на љубителите на здравата храна. Граф, ореви, јаболка, мед, печурки. Ова беа само дел од производите кои земјоделците од општина Чашка и околните населени места ги продаваа на последно одржаниот саем на здрава храна. Истиот по јубилеен 10-ти пат годинава се одржа во селото Извор под мотото поблиску до природата. На саемот нудиме домати, патлежен, пипер, кромпир, орави. Биено и обично е бело. И биено нудиме. Од Извор од тука сум. Овчко сирење тоа, друго нема, само овчко сирење. Природен планински мед, чист мед, не е сумешан ништо, пчелите како си го створиле таков. Од локалната самоуправа вела дека земјоделците во изминатиот период континуирано ги зголемуваат површините за садење на одредени култури, поради што се надеваат на уште поголеми земјоделски успеси и поголеми количини на квалитетни производи од атарот на Чашка.